Разболи се жена, однемогне. Ич, не го бива и не може ни љубов да води с мужа, да му обрати пажња, свесна дека човек си има потреба, знаеш. Чува го овој, веран, седи дома до њума, ама на њу му падне жал. Ретко се дешава такоа, ама ето, оваа жена била таква и вика муже: „Слушај, неќу ја ти да се мучиш, чуваш ме, не можеш да кажеш не, ама дај, вика, ти, отиди, вика, таму у јавно куќа, вика. Земи за паре, плати некој. Легни с њума, заврши работу, дојди дома, па ја не ти се љутам.“ На, увреден муж. Ма какви ја, тебе да те... Ама слушај ме што ти зборувам, таква е работа, не може, па ќе се оправу, не се љутам. Па нека го сложи се муж и земе паре, појде по пут, ама по пут сретне га кума. Како сте, што сте, по дома? Што по дома? Жена не ваља. Како не ваља? Па ти куде, аптеку, апчиња, што? Не, вика, такој, такој му каже, вика, жена. Даде ми паре, вика, да иду у јавно куќу да легну с некој. Како, бре, кумашине, како ќе даваш паре на други? Ми да ти кажу право, ич не смо добростоеќи. Да, вика, ја и ти ќе легнемо, ти ќе ми ги даеш паре на мене, завршена работа. И ти задоволен и ја. Помисле, вика, што да не, легне. С кумот, заврши работа, даде му паре, враќа се дома, жена вика, како пројде? И овој земе све го каже, вика, такој, такој, појде по пут, кума, вика, ја спамо, даде му паре, кучка една. Ја на мужеву, на кума, никад не сам наплатила.